Освен економски, други импликации од војната на Блискиот Исток кај нас засега не се чувствуваат. Меѓуетнички тензии нема, релациите меѓу верските заедници во земјава се на највисоко можно ниво, вели директорката на Комисијата за односи со верските заедници Оливера Трајковска. На економски план веќе ги чувствуваме и ќе ги чувствуваме последиците, и тоа нема да биде само во Македонија, туку ќе биде глобално. Но дали ќе се прелее еден момент каде што е можно да имаме верски моменти, односно конфликти на верска основа, тоа доправа ќе го видиме, но јас сметам дека кај нас тоа не би требало да се случи, затоа што верските заедници негуваат еден вистински однос на почит, толеранција и соживот помеѓу себе, и ние ќе дадеме максимални напори тоа да не се прелее кај нас. Но она што загрижува е што религијата се повеќе се злоупотребува во воени цели и тероризам, што е спротивно од она на што таа учи, истакнуваат од научната фела. Дека религијата не учи на зло. Ниту ни една религија, например, докато ви прочитате, да кажеме, оние кои се присутни кај нас, јудаизмот, потоа христијанството со сите варијанти, нели, и исламот со сите варијанти, не учи на зло. Значи, секоја злоупотреба на религијата носи само проблеми и делба меѓу луѓето. Политичките елити во светот, во Европа и во светот ја користат религијата и ги злоупотребуваат верските чувства на верниците, за да може конфликтот да добие во интензитет, да си ги остварат своите политички цели и така натаму, но за жал се на некој начин ги користат и религиските лидери. Имате религиски лидери што се во длабока функција со политичките партии. Тоа ние се обидуваме да го извлечеме, да ги видиме причините. Религијата, диалогот и соработката се темите на третата светска конференција за религиски диалог, која се одржува во Крушево, на која дебатираат еминентни професори од земјава Европа и светот, а поентите од истата ќе бидат впишани во декларација, која ќе се достави до релевантните домашни и странски институции.